Нова пресконференција на Брера Струмица во пресред на мечот со Тиквеш од Кавадарци, кој што е на програмата утре со 16:30. Жовани Валенти и Ване Крстевски на оваа пресконференција, малку анализа за мечот со Струга Тримљумно и она што не очекува против Тиквеш од Кавадарци. Валенти, очекувана ли беше ваков расплет со Струга Тримљум, со оглед дека Брера Струмица може би го има и најмладиот состав во Прволигашкото друштво? Allora, abbiamo con Struga abbiamo avuto una squadra molto giovane. Vi siete aspettati una vittoria così contro Struga? Ma è chiaro che sapevamo che era che sarebbe stata una partita difficilissima. Знаевме дека ќе биде многу тешка утакмица. Ma la speranza di andare lì per provare a vincere la partita era forte e la convinzione di potercela fare c'era. Очекувавме многу од нашата екипа и отидовме таму да играме со нив и да победиме. E ci rende particolarmente orgogliosi il fatto di aver fatto giocare tanti ragazzi giovani. Среќни сме што во екипата имавме доста млади играчи. E avevamo 6 millennial titolari. Имавме 6 играчи младенци. E penso a Martin che è un 2005, Giorgeschi, Ribaudo è un 2004, Vane 2003, Alceschi il portiere 2002, 2001 Franco e Jankulov. Martin 2005, Ribaudo 2004, Vane 2003, Jankulov, Alceschi 2002. E hanno giocato anche, sono anche subentrati altri tre giocatori, tra cui per esempio Namcheski, Trajkov 2004, Namcheski 2000 e Velkov 2006. Abbiamo e ti è stato vlegua od kluba dosta mladi igrači, 2006, 2001, 2004? E il nome del club è Accademia Pandev Brera Strumica. Името на клубот е Академија Пандев Брера Струмица. Ma è rimasto il nome Accademia, no? E per noi è molto importante e siamo felici che ci sia un ottimo settore giovanile. Ostana името Академија Пандев, што значи тие играчи што влегува што игра се од Академија Пандев од младинци. Рековте некаде околу 6 играчи, со 6 млади играчи го почнавте тим мечот со Струга. Тоа се млади, надежни, но нема доволно искуство. А веќе да чека уште еден напредок, тоа е Тиквеш Кавадарци. Avete detto che siete hanno giocato 6 giocatori giovani che non hanno tanta esperienza, però abbiamo fatto bene e adesso ci aspetta un'altra squadra forte che arriva a casa. Колку овие млади фудбалери можат да го издржат тој притисок? Quanto quelli giovani possono resistere con quella pressione che c'è su di loro. Со оглед дека веќе не ве гледаат во подредена улога, туку како фаворит. Allora, adesso ci guardano con altri occhi che siamo già primi e giochiamo bene. Ma io penso che la pressione sia un piacere, che притискот е мотивација, задоволство. E siamo felici che sia così e se vogliamo fare sport ad alto livello e più alta la pressione, più siamo felici. Среќни сме што имаме таков притисок, затоа што во спортот кога имаш поголем притисок и подобро играш на некој играч. E quando la sfida è alta e riusciamo a dare il meglio di noi. Кога утакмицата е со висок интензитет, можеш да дадеш многу повеќе од себе. Тиквеш добри два надпревари, пораз против од Шкендија дома и најави дека во Струмица доаѓаат за рехабилитација, односно да дојдат под цел плен. Што може да очекува струмичани, публиката и сите љубители на фудбалот утре? Тиквеш утрема партита персо а каза контро Шкендија и адесо венгоно куа, стано дичендо ке венгоно куа а рекуперари квели три пункти. Коза ќе аспетјамо ној пер квела партита? Бе, нормале ке сија кози интанто, ке лору сијано амбициози. Нормално така после изгубена утакмица да идат на победа следната. Abbiamo guardato le loro partite e abbiamo visto che sono un'ottima squadra. Ги гледавме нивните утакмици и се доста добра екипа. Abbiamo visto che hanno usato diversi sistemi di gioco. Гледавме дека играат различни стилови на игра. Io penso che possa davvero uscire una bellissima partita.
mislim deka će utorak ima će bude dosta dobra utakmica. E che se la gente di Strumica vuole venire a vederci, sicuramente anche domani si divertirà. Публиката од Струмица, тие што сакат да дојдат да гледат, и ќе гледат доста убав и добар натпревар. Дали после Тиквеш Валенти ќе го задржи епитетот тренер на еве сега четвртото коло? Со оглед дека многумина медиуми ве прогласија за тренер. Алора, допо ла партита ди Тиквеш, перке допо ла Струга се стато аленаторе милиоре ин квела джорната, rimanerai ancora dopo il Tiquesh? Ma io penso che sia qualcosa di molto bello che io ho avuto grazie ai ragazzi per prima cosa, perché poi i veri protagonisti sono loro e sono loro che vanno in campo. Da, se osjećam dobro deka sum trener na koloto, ali zasluga ode na igračeve što go pokaže to na terenu. Per cui devo ringraziare loro, sono fortunato di avere loro in campo con me. Треба да им кажам фала на нив за тоа што они на теренот го прават тоа што не прават сри. E poi quello che faccio io è sempre un lavoro di staff con tutta lo staff tecnico, dunque non è mai niente di individuale. Тоа што го работим на теренот, тоа е екипно со мојот стручен штаб, а не индивидуално само моја заслуга, туку и другите што работат со мене. И во однос на играчкиот состав, отприлика го знаеме, дали имаме повредени, некој кој што ќе отсутства во мечот против Тиквеш? Е, и прими ундичи да домања, алора, абјамо колке, но, абјамо колке инфортунато, колке камбјаменто. Стану тути бене? Сите се добри. Е, абјамо анке Малевски а диспозиционе. Имаме сега и уште еден играч Малевски. Е, пенсо ке колке новита лавремо анке домани. Mislim da kao utrek ima neko izmeni, ali to utrek je go znamo. Gracije. Gracije a te. Može na ke Vane. Vane, vaše vidovanje za mečot protiv Struga Trimlju. Jednostavno kako neke da si rezerviran za postignovanje na golovi, no evo, kako go vide na Треворот против Стружен? Pa, dobro počinavme. Teška utakmica беше. Струга е квалитетен тим, беа претходно шампиони, претходната сезона. Играа Европа, може и беа заморни, но не дававме се од себе, се надигрававме со нив и освоивме три бода, што е најбитно за нас. Некако првите 20 минути сконцентрирани во одбраната и премногу дозволивте на шампионот? Па, сега тие беа домашната екипа, тие играа со топката, први 20 минути осетивме како е. Во гости, се надигравахме и мислам дека дававме се од себе и заслужено победите. Штом стана ова пресконференција, значи дека Валенти утре ве планира во првите 11 мина? Па тоа ќе го знаем утре. Што може да очекуваме против Тиквеш? Една добра утакмица со, се надевам, голови и една позитивна утакмица за нас да победим. Публиката? Се надеваме да ќе дојдат побројни и се надеваме да ќе имаме голема поддршка од нив. Така. Одите на победа или пак веќе овие три победи кои што ги имате некако бе удри во глава, па може да потврлите. Не знам, каква е атмосферата во првиот тим? Екипата, атмосферата е перфектна. Се оди како што треба, задоволни сме сите, работиме. Се надевам да ќе дадем максимум, сите ќе дадат играчи максимум. Се надевам секојшно позитивен резултат и на победа. Фала ви многу, со среќа.